Почитувани гледачи, добра вечер, добро дојдовте во уште едно ново издание на Полн Погодок. Се надевам дека ќе уживаме во уште една добра спортска емисија, како што уживавте и во вчерашното интервју, односно во спортската емисија Арена. Добро вечер и од мене. Се видовме вчера, еве се гледаме и денес. Се надевам дека нема да бидеме досадни, бидејќи подготвивме неколку убави интересни прилози за вас. Има и за оние кои што сакаат обожувалница, да не заборавиме дека обожувалниците Sport Life доделуваат 5 ваучери за сите оние кои што ќе се јават и ќе како што рекате, ќе прогнозираат пар по нивни мерак, по свој избор. По нивни мерак, да. Изберете си пар, кажете го типот кец 02 што сакате, ние ќе го запишеме. Ако добиете од понеделник до петок добивате ваучер од 100 денари, дојдете во телевизија. Подигнете го и нека вие се среќа. Да. Одиме на почетокот со емисијата. Перо, конечно започнува и македонскиот фудбалски шампионат во недела. Па редно е да ги прочитаме двојките. Работнички против Ренова, Силек се Шкупи, победа Беласица, Академија Пандев Македонија Ѓурче Петров и Шкендија Вардар во дербито во на прво коло. И она што го искоментиравме кога ја спремавме емисијата, си ги коментираме и IT паровите, убаво, лагано, полека. И почнавме по една идеја да збориме. Работнички Ренова си имаат свој стадиони, како и Силекс и Шкупи, нели и Беласици има свој стадион, Академија Пандев Македонија Ѓурче Петров исто така, како Шкендија и Вардар. Е, сега дојдовме до победа. Турист. Пред да поминеме на тоа за победа, многу беше интересно она интервју што го прочитавме, нели, од не знам кој сега више, пошто после 19-ти не е веде председател. Да, не знам како да го... Да, па ќе кажеме Мети Седини, да. Е, така. Кој рече дека било одлично првото полувреме од македонското првенство, сега ќе почнеме уште подобро, ќе биде во вториот дел од, како се вика, првенството. Да. Меѓутоа, што правиме сега со победа? Победа нема стадион. Епа, вака, знаеш како вели, од страна на ФФМ уверуваме дека организацијата на надпреварувањето ќе биде на најдобро ниво и сите ќе бидат еднакво третирани. Дали победа е еднакво третирана? Не може купа не играм. Дали за купот ќе биде еднакво третирана со Академија Пандев? Каде ќе игра? А што вика градоначалникот? Градоначалникот вика, важно, они остварија средба, кажа дека нели ќе има стадион, ќе се проба, ќе се направи, ќе ова, ќе она, после една средба му дадо тренерки и што се вика ова јакна. И после го гледам градоначалникот на Прилеп, на ракомет сега во Германија, како се шета со истите, а стадионот е у мртва точка. Ворете што остварили средба, меѓутоа што правиме, Перо, со изминатите 600.000 евра, кои се спомнуваат дека догурале до негде и 1 милион евра. Па можеме. Значи, ворете, сега треба да ги забораваме ли старите работи што се направени? Што, односно, нели, збориме за пари кои им снемало трага и така натаму, и така натаму. Како што за многу клубови, кога беше неднаш напоменавме во емисија и со столчињата во Штип, нели, за стадионот, три пати се купувани, вадени, продавани, ставани и така натаму, и така натаму. Ако може. Да. Е, сега, интересно е, вика, еднакво сите третирани, победа во оваа ситуација не е исто третирана. Значи, ние гледаме на сите клубови исто. Значи, ние сме во оваа емисија секогаш со вистина. Значи, да беше и за Силекс така, и за Работнички, и не знам, и за Ренова, секако ќе изреагиравме, како што сме реагирале за сите екипи. Победа не е еднакво третирана и тоа е тоа. Јас би сакал на оваа тема, доколку има некој што не гледа, и колку што Одлично. Сметам дека има и сака да разборува на оваа тема, да се јави и да го каже неговото мислење. Да, режија, значи, зашто може одма да пушти нека телефон. Пушти режија, да, телефоните, нека ги гледаат нашите гледачи и нека се јавуваат. Заради тоа што да не испадне како пролетниот дел од есенскиот дел од првенството. Добро. Кога победа, еве читам овдека во таа изјавата, да, дека Тони Мегленски, он е тренер на победа, нели? Така, и се ги ветува на јавачите дека домашните натпревари нема да се играат на градски, односно на градски Гоце Делчев, во Прилеп, туку ќе се играат на стадион во Могила. Па нели им забранија да играат во Могила? Па ги пуштија, па сега па ги пуштаат, за да не дојде густо, пак да им забранат да играат. А немам коментар за таа ситуација, значи
требаше да има остри реакции од клубот. Мене ми е и клубовите не реагираат како што треба, како што не реагираат за целава ситуација околу фудбалската федерација. Ова што го напомена за да ако се уат гледачите да говорат, ја би потенцирал и уште една тема, затоа што еве веќе имаме еден официјален кандидат за 17 март, тоа е токму Мети Сејдини. Па јас лично не го познавам кој е ликот кој бил во фудбалот. Ако може некој од гледачите да се јави, да ни кажат што мислат околу него, неговиот избор, неговата работа до сега можда во федерацијата и предходната работа и колку е тој правиот човек да го води фудбалот. За мене и тебе е јасно дека како стане тој председател, се ќе биде исто, како што било изминатиот период овие 8 години. Да, ми е одамна јасно, ми е 5-6 години, значи не се јасни се на другите, меѓутоа не знам зашто молчат и зашто не се презема ништо. Така. Како и да е, мене ме интересира како ќе помине се на 17-ти, ако биде 17-ти. Така. Има разни муабети, слушам. Да, ајде го спомнеме оној најглавниот муабет, куаларски, фудбалски. Најглавниот муабет. Оној за Мети и последна година ќе дојде, му го чува местото на Горан Пандев. Скриени амбиции за Мрме и за Илче Гаргиевски, тоа според мене. Дали се они или не се, не знам, комбинацијата Мети да го чува местото година дена за Горан Пандев, а Горан Пандев има понуда од 2 години да игра. Нели е смешно тоа? За 7 милиони евра по сезона. Дали ја ме гледаш да не имаме сигнал? Не знам. Има. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. А се јавам од Прилеп, се слушам за победа, за клубот, мислам со... Слободно. За со Толи Беглински. Во емисија сум. Ве слушаме? Да. А Гоце Велчев стадионот во Прилеп е реновиран. Така. Моментално. Се очекува на реновирање. Добро. А син ми тренира за 2003, мислам, голмане брани во негова генерација. А федерација нема ништо пари, се, мислам, финанси се тоа е на наш трошок. А инаку, стадионо, Гоце Делчев, буквално е реуниран, како да кажам, мислам. Добро. Во трепо, во трава, во... И затоа не може да игра. Имаме еден стадион на Могила, природен стадион, а другиот е на Вестачка Трева. Така. Толку, само за информација дека Гоце Делчев нема ништо преземено. Нема ништо преземено. Токму тоа го зборуваме заради тоа што ја знаеме ситуацијата како е со Гоце Делчев стадионот, дека пари беа дадени за негово реновирање, за сменување на трева, за рефлектори, за се, меѓутоа не е пипнат. Не, тоа е, мислам, долга процедура ќе биде тоа за биде до функционален стадион да биде. Знаете колку време е тоа? Најмал се 3 години, од кога е, мислам, места долу Вештарска, усвари подлоги, дренажи, ама нема ништо се случено тоа. Во некој земји зграда се прави за 2 недели, ние не можеме еден стадион, каде што да, сега еве втор пат ќе се даваат пари за истиот стадион, а веќе тие првите пари отидоа у некакви, можда по наше сознание и политички кампањи. Не е во ред. До некаде одиме со агенции за млади спорт или за било што да иницираме некои такви работи, а сега не доаѓаме до никаде. Господине, не знам, очигледно дека сте се бавеле со спорт, не знам која другата страна, значи не е небитна и вашиот син реков те тренира. Да, јас сум Мајаковски Тони, драго ми. Син годи. Драго ми. Значи, е овака една информација. Комплетна дренажа, значи, одење во земја 1 метар, со сета тоа, како се вика, исполнување, поставување на одвод, довод и грејачи под, како се вика, тревата. И трева, да, значи, се прави за 42 дена. Фирми, професионални, енеги во Србија се не се далеко, за 42 дена комплетен терен. И сега нека не ми кажува никој дека 3 години биле малку, дека биле малку 3 години да направат овие еден стадион ФФМ или локалната се управа во Прилеп или што ја знам.
Значи, победа е бренд во Македонија, бренд за Прилеп и заслужува да има добар стадион. Заслужуваме, за Стрелича немаме. Да се надеваме на подобри времени. Да. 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 Ви благодарам за ова. Добро, фала, биде за поздравени. Фала, фала. Благодарам. Ете одма, перо реакција. Па Прилепчани значи... си ги боли да, за стадионот. Да. Па како не, како не. Ако се знае дека секогаш беше полн стадионот, најфудбалски град, може да се каже, град, значи дефинитивно. Со публика френедично така и така е. Натаму и го негува фудбалот и сега одеднашка го снемува сето тоа. Нормално е. И некако се се прекршува на победа. Так, и да, да. Единствената да, екипа која што беше колку 8 години казната? Толку. Да, беше победа. Да. Стадионот не се прави на победа. Значи победа се играат играчки, игра на Могилан, не игра на Могилан, пак на победа. Да. Кој треба да добива црвени картони? Победа. Победа. Некако... Ама знаеш како, сега за мене ова турист екипа, они се туристи во ова првенство. И сега кај ќе играт во Битола? Струмица, Битола, кај ќе им кажат, ама ќе играт. Тоа е тоа. Кај ќе најдат решение, веројатно. Помогила не ги задоволува. Не знам, ете се надевам дека со спортскиот директор Небојша ќе имаме средба следната недела, дека ќе снимиме некој интервју. Иако на станиве ќе налагаат дека се повеќе ќе треба да се збори за фудбалската федерација од причина што ќе се појавуваат кандидати или рокот ќе завршува и така натаму и така натаму, меѓутоа ќе видиме, ќе пробаме, не може све во една емисија, не може све да доловиме. Не може сега само би додал вака. Значи, ако се држат сега според нивното на што го кажале. Добро. На 17 март треба да се избере председател. Председател. Да. Ќе видиме. Уште точно месец дена имаме, денеска сме 15-ти. 15-ти, да. Недела е 17-ти. 17-ти, уште месец дена. Да. Значи, во овој месец дена они треба да ги достават и... Ние имаме преседан. Ние имаме преседан. Значи, првенството почнува и траеше без председател, без кормилари. И не се сеќавам јас у која федерација ова се случувало, да имало фудбал, да немало кормилар, да се однесуваат дека во федерацијата све е ворето. Сите знаат дека ништо не е како што треба. И највеќе јас, како спортски работник и новинар, сум гневен можда на спортските работници и бивши фудбалери. Затоа што сите знаеш и ти и јас знаеме дека они сите у ќошињата галамат, пред камера молчат. Така? За жал, сега се фудбалерите тие што треба да го кренат гласот, особено ние кои што значија во Македонија. Апсолутно, апсолутно. Меѓутоа, очигледно, она старата кучињата лават карбанот си врви. Е, по тој терк тера, овие да. Овие си кршат статути, членови на статути, устави и така натаму, так, фудбалски. Так. Како се сакаат, никој не ги брка, да видиме што ќе се случи. Ајде, има некакви најави дека може би ќе има да. Нешто. Ајде, ќе видиме, може ќе се јави некој друг гледач. Добиме ние понатаму. Ќе да, ќе исконтактира за некој од... Ако се јави некој, нека не прекине слободно. Да, значи може ќе се јават, ќе дебатираат и за стадионот, може и да не упознаат со квалитетите на Мити Сединиеве, јавно ќе му патам порака. Повели во емисија да говориме за фудбал. Денеска напишавме на нашата фан страна полн погодок, нели? Ако еве не сакате да говорите со нас во нашата емисија, ќе ви викнеме со говорник од ваша, од другата страна. Ако и тоа не ви одговара, одберете го вие со говорникот, дојдете само кај нас во емисија, не бегајте, не одете по вашите, како да кажам, медиуми и пиар моменти да пробувате да се промовирате. И најголемата болка е можда што ете, можда повеќе сте застапени во албанските медиуми, знаат дека сте кандидат за председател, а тука е, ве нема никаде, освен на, знаете кои одредени можда ваши портали за телевизија, се уште не сум видел тоа што сум успеал да пратам. Да, Игор, додиме ние понатаму, доста се занимававме со Фудбалска федерација. Може, може, јас мислам едно освежување да направиме, да го пуштиме прилогот за еден од твоите најомилени фудбалери, па да се вратиме у студиото и повторно да дебатираме. Ајде, одиме со прилогот, спортист. А може би на постарите љубители на фудбалот, името Мануел Франциско дос Сантос веројатно нема да им значи ништо, но ако го кажеме неговиот прекар, Гаринча, постарите сигурно ќе знаат многу за него, а помладите секако дека веќе слушнале. Не е ни за чудење, бидејќи се работи според многумина, без оглед дали се обични навивачи, фудбалери или фудбалски стручњаци, за најдобриот фудбалер на сите времиња. Тоа што Пеле и Марадона се прогласени за најдобри, не значи ништо, бидејќи популарниот Мане беше и остана нивни миленик. Најдобар дриблер на сите времиња, најдобар нападјач, клучен човек на бразилската репрезентација,
на светското првенство 1958 и 1962 година, кога Пеле беше повреден. Најексплозивен нападјач во историјата на фудбалот, херој на Бразил, но и најконтроверзен како човек. Прогласен за најдобар фудбалер на светското првенство 1962 година, носител на златната топка, носител на златната копачка, се најде во All-Star тимот на светското првенство. Во собота на славните на популярната Маракана, неговото име стои како икона, а стадионот во главниот град на Бразил, Бразилија, го носи неговото име. Па сепак, популярниот Мане умре во голема сиромаштија. Мане е роден на 28 октомври во местото Пау Гранде, дистриктот Маже во Рио де Жанейро. Поради слабата конституција, неговата сестра Роза го нареква Гаринча, што на северно-источниот бразилски диалект значи мала птица. Освен него и неговиот помал брат Джими до Сантос беше фудбалер и одигра 20 професионални надпревари за Васко де Гама. Веднаш по раѓањето, констатирано е од лекарите дека едната нога му е покоса за 6 сантиметри од другата, левата нога му е свиткана кон внатре, а десната кон надвор, тоа укажувало на аномалија на кралечниот појас. На детето не му давале никакви шанси не само да се занимава со спорт, туку било прашање дали воопшто може да проводи нормално без помош на ортопедски помагала. Но желбата да стане фудбалер го претвори тој негов хендикеп во предност, доби на експлозивност, на непредвидливост и на самодоверба. Тоа се забележа и на првиот тренинг за Ботафого, кога на прославениот бразилски репрезентативец Нилтон Сантос му ја протна топката неколку пати меѓу нозе. Од 1953 година, кога почна да игра за Ботафого, цели 13 години никој не успеа да го потиснат првата постава. Играше перманентно брилијантно, беше играч број 1 во тимот, секогаш со решение. Меѓу играчите во екипата, а и во репрезентацијата, владеше изреката: ако не знаеш што да правиш со топката, дај му ја на Гаринча, тој секогаш има решение. Неговата кариера траеше се до 1966 година, а потоа почна да опаѓа. Потпиша за Коринтијанс, а потоа по 2 години за Атлетико Жуниор од Колумбија. Навивањето на публиката, она популарно Оле, го предизвика тој, кога на одбранбениот фудбалер на Васко де Гама, Ваиро, неколку пати му ја протнуваше топката низ нозе. Тој надпревар во 1958 година, Ваиро, неговите соиграчи од Васко и публиката ќе го паметат цел живот. За репрезентацијата на Бразил настапи на 50 надпревари од 1955 година до 1966. Неговата репрезентација загуби само на еден надпревар на кога тој настапуваше, против Унгарија на светското првенство во 1966 година. Многу време би требало за да се анализира неговата игра или да се набројат неговите трофеи. Затоа ќе минеме на она што е најинтересно, неговиот приватен живот и неговиот крај. Наспроти брилијантната кариера како фудбалер, неговиот приватен живот беше комплетна спротивност. Премногу пиеше и воопшто не водеше здрав живот. Беше предизвикувач на неколку сообраќајни несреќи, а во една од нив, во 1969 година, животот го загуби неговата маќа. Се женеше три пати. Првиот пат во 1952 година со Наир Маркес, од која се разведе во 1965 година. Наир беше работничка во фабрика во Пау Гранде и со неа имаше 8 ќерки. Втората сопруга му беше Елза Суарес, танцувачка на самба, но и со неа не остана долго. Неговата трета жена се викаше Ангелита Мартинес, шоугерла. Вкупно од сите три жени имаше 14 деца. Истоштен од брачните и финансиските кризи, а како последица на неуредниот живот, Гаринча почина од цироза на црниот дроб на 20 јануари 1983 година на 49 годишна возраст. Се наоѓаше во алкохолна кома од која не се разбуди. Тоа се случи во Рио де Жанейро. Предходно, во последните 2-3 години, поради алкохол беше хоспитализиран дори 8 пати. Последната година беше несреќен и изгледаше заборавен од сите, но неговата смрт покажа дека не е така и дека љубителите на фудбалот го носеа во своите срца. Неколку милиони навивачи го испратија на неговиот последен пат од Маракана до Пау Гранде. На неговиот споменик стои епитаф: овде почива оној кој беше забава за народот, Мане Гаринча. Благодариме, Гаринча, вечно ќе живееш. Во 1962 година за него беше снимен филм Гаринча, херој на джунглата,
а по него, како што рековме, името го доби и стадионот во главниот град на Бразил, Бразилија. Во 2003 година снимен беше уште еден филм за него и неговиот живот, Гаринча, осамена звезда. Многумина подоцнежни фудбалери се обидуваа да го имитираат неговиот стил на игра. Се разбира безуспешно. Имаше извонреден преглед на играта. Беше ненадминат дриблер, создаваше шанси од ништо. Беше специјалист за слободни удари, а шутираше со двете нозе подеднакво силно. Фудбалскиот аналитичар и истовремено новинар и писател Скот Мареј во Гардијан го опиша Гаринча со една реченица: најдобар дриблер кој некогаш се родил во историјата на фудбалот. Па сепак се чини најдобро го опиша Едуардо Галеано, уругвајски писател кој за него рече: целта на фудбалот, меѓу другото, е да биде забава за народот, народот да ужива во играта. Гаринча им го даваше тоа. Кокаше, се вртеше околу противникот, правеше мајстории со топката, дриблаше неверојатно и ги тераше противничките фудбалери да бегаат од него за да не ги направи смешни. Ја тераше публиката да се смее. Тој беше пандан на Чарли Чаплин во фудбалска смисла. Народот уживаше. После него дојдоа други, исто така големи звезди кои полнеа стадиони, но без него веќе ништо не беше исто. Мане Гаринча беше еден и неповторлив. Ете така, Мане Гаринча беше еден и неповторлив. Се надевам дека нашите гледачи се задоволни од овој ете мал филм за неповторливиот Гаринча. Јас не кријам дека имам слабост према тој фудбалер, особено што многумина ги напумпа тогашните, нели, и Пеле и Марадона на екран. Беа слаби играчи, меѓутоа сите оние кои што јас не го паметам нормално, меѓутоа сите оние кои што го гледале и го следеле велат дека бил подобар и од Пеле и од Марадона заедно. Добро, интересно, штета што јас себе преку овие видеа можам да гледам и оние, да. Не сме можел да го пратам како што го пратиме сега фудбалот, нели? Тоа било различно време. Да, додека чекаме ние некој гледаш за оние теми што малце ги начнавме, да не упознаат кој е Мети Сејдини, кандидатот за председател на Фудбалската федерација на Македонија и за стадионот во Прилеп. Перо, морам да нагласам на јавноста и на гледачите од прилика нашето задоволство и нашата победа во однос на емисијата е дека секојдневно добиваме пораки во инбокс, што мене ме радува. Во меѓувреме сакам да потенцирам дека може да ни пишете за било што на нашата фан страна Полнпогодок на Facebook и на нашиот имејл, значи polnpogodok@gmail.com. Последната порака која добивме во понеделникот, односно во средата, се извинувам, вика полуфинале треба да играме, вика уште немаме стадион во Прилеп, вика победа требаше да се бодри пред 15.000 публика. Така е. А нас ќе не пратат да играме, вика, во Охрид или Струмица. Вие следаме емисијата, вика, и мислам дека само вие сте спас за фудбалот преку вакви емисии. Камо среќа да бевме ние спас за фудбалот, до сега ќе го решевме секако. Меѓутоа, еве, правиме напори колку што може поотворено, поискрено, почесно према сите гледачи и љубители на фудбалот да кажеме она што многумина го мислам, меѓутоа не само прилика да го кажам. Еве прилика, значи јас само да повторам. Ако не сакате да зборувате за федерација, ако не сакате да зборувате за победа, тогаш може би ќе сакате да типувате пар по ваш избор, ве наградува облажувалницата Спортлайф, ваучер, 100 денари. Така. Умножите да направите пари. Да, токму така. Е, сега, додека чекаме некој гледач, понеделникот у онаа тема отворено за спортот се јавува луѓето многу и беше многу добро и интересно. Се надевам дека идниот понеделник исто ќе биде темата, ќе биде отворено, нели, за сите да се јават да кажат мислење. А, не знам што ќе не очекува, мислам дека ќе биде тврда оваа полусезона, а јас искрено мислам дека ќе биде контроверзна и со доста проблеми. Моето предвидување е тоа, како за врвот, така и со многу спорни судиски одлуки. Не знам ти како видиш. Па не знам проблеми. Зошто би имало проблеми ако се се знае однапред? Па и тоа што викаш, пак ќе има проблеми, ќе видиш. Сами ќе се стават во клопка затоа што оваа гарнитура... Ако зборуваме? Да. Значи, оваа гарнитура на ФАФАМ и од лесното и од простото знаева да си направат самите на себе штета и проблем.
така мислам дека ќе биде оваа втора полусезона. Ти го навлече гневот на честната фудбалска јавност на себе, ти го навлече. Да, можно и тоа. Ти го навлече гневот на навивачките групи. Значи тука веќе не се работи за и навивачки групи, е, колку и да сакаат да бидат за својата екипа. Да. Сепак сака да гледа фудбал. Апсолутно, апсолутно. Проблем е, нели пробавме да викнеме на навивачки групи да дебатираат, да седнеме на маса. Не се откажуваме уште. Не се откажуваме од тоа да кажеме да си кажат едни со други што мислат за забраната за гостување и така натаму. Тоа се работи кои треба да се дискутираат. Не треба да се бега од проблемите. Овие 8 години тие бегаа од проблеми и само бегаа реално. Друго немаше. Па бега, па затоа и фудбалот не е вако како што ни е. Да. Да прочитаме некоја информација од интернет, некоја свежа. Да. Еве некој младински репрезентативец кој играл во Шведска, ја засили Академија Пандев. Добре. Филип Трајановски, кој има 19 години, е ново засилување. Како и денеска што читаме цел ден дека Дјоко Хаджиевски е спортски директор на Беласица. Да, ќе проба да помогне да го извади клубот од Кал. Сето тоа. Да, осеќам дека ќе биде проблематично. Како за врвот, така и за обстанокот, како и за местата во Европа, еве ќе видиме. Гледајќи една емисија, од албанските колеги, кажа дека цврсто убедени беа дека нема оваа година да имало перо ни еден македонски представник во Европа, замисли. Значи тоа е по како да кажам, сето тоа е она како сметка без гостилничар што ви кажа, сето тоа е може и тенденциозно, меѓутоа табелата вели нешто друго. Тоа беше збора тенденциозно. Ова табелата е вели нешто друго. Шкенде е прва со 40 бодови, Вардар има 35, Академија Пандев 30, Работнички 26, Шкупи 23, Македонија Ѓорче Петров 21. Ренова 21, 16 има Силекс, Победа има 17, не 18 има Силекс, извинувам. Значи Победа и Беласица по 17. Да. Нити на Шкендија осигурено првото место, без оглед што се засили и така натаму. Добро. Тоа се два надпревари, едниот го игра со Вардар, треба да игра со Работнички, треба да игра со Академија Пандев. Значи никој не гарантира дека Шкендија ќе победи. Апсолутно, апсолутно. Тоа работа. Тешко. Што Работнички исто така се засели, мисля, че дека највеќе профитираше ова. Добро, да, има солидни засилувања. Да, и мислам дека со четврто место Работнички нема да се задоволи. Вардар си, со која екипа е да искочи, Вардар му е местото горе. При врвот, така и ќе се однесува. Академија Пандев сега треба да покаже уствари која е и што е. Апсолутно, апсолутно. Значи не е тука, а не е далеку ни Шкупи, Шкупи исто така. Има добра екипа, Работнички се засили со Бажилиевски. Да, да, не значи, е само баш, има сакам некак... да кажам, значи веќе има искусен и јак центрафор, не е тоа тек така најдобра стрелец во Македонија. Така, отприлика така некако ќе дојде. Така да ќе биде неизвестно, меѓутоа јас пак ќе кажам само доколку првенството биде честно. Ќе видиме, ќе видиме. Ако оди како до сега, воопшто нека не почнува да игра, дај да ги напишеме сега местата кои како ќе ги. Да, тоа што успеав има... да видам, Мечкаровски ќе го суди дербито, додека ако не се лажам, Победа Беласица ќе суди Ставрев, другите суди не знам кој каде е делегиран. Да продолжиме со некоја информација. Овој викенд има Улстар, сепак правдата исправена, Лука Дончич ќе настапи. Да, меѓутоа на еден малку непријатен начин. Не, непријатен начин, нели имаше повреда на еден... Ентон Девис, да. Ентони Девис, Ентони се, Девис повреди. Се повреди и Дончич влезе на негово место и сега тоа медиумите малце, знаеш, го па, ишлифува, што се вика, правдата, исправена е неправдата. Па да. Добро, ама нели Дончич... Вечер е доќеска, значи е во 3 часот да. Почнува руки на преврат. Руки, да, веќе е тама, да. Веќе и тој треба да се одржи. И ќе видиме след All-Star Weekend, малце одмори за тие МБА. Да прокоментираме малку и за надпреварот кој не очекува во Сабота, ракометниот, Вардар со Веспрем. И она победа на Вардар да искоментираме победата во Германија со Рајнекар Левен. Па, по сите овие превирања за мене беше малку изненадување. Победата во Германија? Да, да, не очекував, очекувам. Значи, искрено, не сакам. Јас сум македонец и сакам Македонија секојаш да победува
било каде и било како. Така. Меѓутоа, по сите овие превидења што се во Вардар, па са со ненко си оди, па не си оди, па си заминаа 10 ракометари, па так, так. 300 и ова со репрезентацијата што беше. Значи, не очекував. Пријатно изненадување во секој случај. Да, ќе биде. И убаво, да, да. Камо сеќа така секојаш да биде. Ма, да видиме. Не знам, еве искоментирај го ти ова со Вестрем. Да, да, салата ќе биде полна, да, салата ќе биде полна. А Дејан Манасков од другата страна, Штербек, измешани ќе бидат емоциите. Штербек ќе игра буквално против наши, против своите, нели наши, против Вардар. Ќе видиме како ќе биде. Сакам Вардар да победи. А што подалеку да оди и да се надмине тимот, све што може оваа година, затоа што не знаеме малко следната. Малку ми е измешан. Да. Овој Вардар, значи овој Вардар ми е измешан во споредба со оние од пред 3-4 години, така што так. Сега веќе ми е малку секој натпревар ми е непознаница. Да, се сложувам. А имаше немил настан во Хрватска, еве можеме и тој да го спомнеме. А додека чекаме некој да се јави со ватрополистите, да. А како виде на тоа? Значи, тоа е хулиганство веројатно, претпоставувам. Тоа нема врска со спорт. Така. Нема врска со спорт, не знам дали вреди да се коментира. Добро. Па сепак вреди затоа што уште знаеш зашто мислам уште до ден денес се пишува за него. Искача вака детали, па да, ама, пази, провокација сега, на нешто... Шапич и така натаму. Тоа е нешто што треба што побрзо, ја знам дека се уште се свежи раните да на војна што беше кога и да беше пред 15-20 години. Так. Значи се е тоа во ред и се уште меѓутоа ајде, е, рече хулиганство, нека остане на хулиганство. Хулиганство. И не, не ви сакам сега тука, знам дека умешана политика и се, меѓутоа сакам да верувам дека се обични хулигани во прошлост. Така, и она што мислам дека е вредно за напоменување е два скијачи и две скијачки легенди отидоа во пензија. После светското првенство ќе одат, едната е Линдзи Вон, другиот е Аксел Лунд Свиндал. А, голем печат, голем белек и големо наследство оставија во скијањето. Што да се каже, мислам, стварно да. Што да се каже, че ќе биде скијањето ќе биде посилно место за 20 минути, секоја се јавуваат неки нови. Е, гледам, италијаните одлично напредуваат во последно време. Да, точно. Едно време ги немаше. Као да спласна швейцарците? Десетина, па... Види, таму има, Австрија, ама нема Австрија, успех. Швейцарија се јадеа Германија така од време на време. Така, така, така. Американците знаја така по некој да се убачи. Да, добро, имаме Михаел Шифрин. Михаел Шифрин е моментално добро, лидер меѓуто, и неприкосновено во женски дол. Сакам да кажам, не е она што беше порано, порано Австрија, Швейцарија, одеа. Да. И тренерите ги немаше нигде, меѓутоа сега гледам се враќаат полека. И тоа е добро. Да. Да. Добро. Тоа е добро, него што правиме ние со нашето скијање со нашето скијање е во колапс. Сега треба да има Мавровски меморијал претпоставувам, нели, ако не се лажам. Требаше да се одржува, припреми се праве, а Шарпланински куп има проблеми, а никако да се удостои да се направи достоен турнир, достојно да се испочитува таа традиција, ти си мал знам малце поупатен. Јас друго сакам да кажам. Значи друго сакам да кажам. Ако се сеќаваш пред неколку месеци пред да септември, октомври, тука негде ноември. Добро. Беше, не сеќавам. Ми гостуваше председателот на скијачки клуб Љуботин. Добро. И ми рече да ми кажа, значи заедно со уште еден господин, еден фрапантен податок кој што ако е точен е најкапиталната инвестиција што некоја држава може да направи. Зошто? Од прво не ми се веруваше дека е тоа можно, меѓутоа ме убедија луѓето со факти, ми ги кажаа бројките. Еве толку и толку скијачи во еден ден пута толку пари, рачунајте 6-7 месеци колку трае сезона, па да видиш колку пари. Излегува. И мене ме радува што владата имаше некој состанок за ревитализација на Попова Шапка. Добро. Мислам дека ќе се презема нешто, и ако е така, дај Боже, да е така. Според луѓето од скијачкиот клуб Љуботин, дека само Попова Шапка годишно може да носи неколку милиарди евра. А од туризам, од како, од што? Туризам, скијачи, се се турнири и такви работи. И кога праша колку ви ги рачуна, 100.000 скијачи во еден момент. Добро.
на тие патеки да. Сите. Значи не може се за една година да се направи, но тоа за 3-4 години може да се ревитализира сите тие патеки, ски лифтови и така натаму, и така натаму, сега да не повторувам. Значи, од бифе, од спијање, од скијање, од ски карти, од изнаимување на ски и од дела и така натаму, така му, неколку милиарди евра годишно. Тоа е голема сума. И јас мислам. Тоа е голема сума. Меѓутоа, си ми убедија луѓето со податок, еве, пенкалцето, значи пенкалото не лажи. Хартијата може да трпи точно така, пенкала не лажи така. И дај Боже да се опаметиме конечно да почнеме да инвестираме во нешто што стално вреди, не во некој овај како се вика пропаднати фудбалски терени, сега се градат некакви базенчиња. Па не знам, значи сето тоа е во ред, нека се гради, меѓутоа да е од века каде што може да се. Ќе видиме што следува, мора да има, значи фали кај нас револуција, она што го кажавме и вчера со нашиот гостин Зоран Михајлов. Еве уште еден поздрав и до него, е дека сите се повеќе гласно дека фали Министерство за спорт и тоа е факт. Фали Министерство за спорт. И да се... никој не може да ме разубеди. Никој. Тоа е тоа. Фали такво нешто и мора да се случи. Дали и како ќе, во кој правец ќе оди насоката, ќе видиме овој ваучерски систем, кој почна, како ќе се бодува, како ќе се даваат, нели веќе искочија некои податоци, дали сите ќе бидат задоволни од таквиот начин на финансирање на клубови, на екипни клубови, на државни, на репрезентација. Ако јас добро го разбрав тоа, Игор, извинете, ќе те прекинем. Да. Значи, одиш во Агенција за млади спорт или каде веќе? Так. Значи, не е битно. Ти даваат ваучер, ако ги исполниш критериумите, ти даваат ваучер од 50.000 евра. Добро. Меѓутоа, тоа е само ваучер, не е пара. Да. И сега ти одиш со тој ваучер, од фирма во фирма, добро. И викаш, дајте ми. 50 не можам, 50 дајте ми, 20 не можам, 20 дајте ми 5.000 евра, на тие нема да платиш данок. Па одиш во друга фирма, дајте ми 5.000 евра, нема да платиш данок. Так, так. Па дајте ми 5.000 и се дека не ги исполниш тие 50.000 евра. Ако е тоа така, значи не знам, пак е молење, пак е не е во ред. За мене не е во ред. Да. Дискутабилно. Предлагам да направиме една кратка пауза со реклами и да се вратиме со нашите типови и нашата понуда за гледачите. Хајде. Визијата на Ѓурѓија Ѓорџ Атанасовски. Раскажувајте ја. Вистинската библиска приказна за Македонија. Само сонцето е постаро од Македонија. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Ѓорџ и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од 80 милиони долари на непосакуваното место во светот, Ормонд Бич. Стамбиниот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници. Се на едно место. Плажа, шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Ве очекуваме. Градско такси Сонце. Повикајте не на телефонскиот број 1500 или титнете на 072-25-25-25. Ќе не препознаете по сликите на македонското сонце, Александар и портата Македонија на нашите возила. Нови возила со професионални возачи. Безбеден превоз за вас и вашето семејство. Пристигнете на вашата дестинација со стил. Прашајте за попуст кај вашиот возач. Градско такси Сонце. Повикајте не на телефон 1500. Големиот љубеник во еднината на Македонија. Донатор и голем хуманист. Големиот македонец.
поголема љубов кон древните македонски корени. Само сонцето е постаро од Македонија. Ѓорѓија Ѓорж Атанасовски. Македонска империја. Издание на Ѓорѓија Ѓорж Атанасовски. Дознајте ја вистината за македонската нација. Прочитете повеќе на www.makedonskosonce.com. Онлайн издание со содржини и вести од сите области од Македонија и од диаспората за афирмација на македонските национални вредности во цел свет, секаде каде што живеат луѓе чија етничка и државна припадност ги поврзува со Македонија. Македонско сонце, 18 години, македонски светски магазин. Втората книга, Само сонцето е постаро од Македонија, од Ѓорѓија Ѓорж Атанасовски, ќе чита. Коментари, соопштенија, реакции, изјави, интервјуа, заложби за одбрана на името и идентитетот, вечниот копнеш кон татковина. Да, евене назад повторно во студиото, со предлог нашите типови, а минатото коло некако бевме половични, ми се чини дека од 8 типа погодивме 4, па предлагам еве јас со првиот тикет, перо ќе го прочитам, нашата понуда за овој викенд, каде што вика вака. Првиот надпревар е Лион против Генгамп 3+, се надевам дека гледачите ќе го видат на нивните екрани. Вториот пар е Барселона со Валјадолид, Кецу Кец 3+, Шалке Фрајбург, Тим 1 2+, и во последниот надпревар Сент Етиен Пари Сен Жермен 3+, каде што Лион Генгамп, морам да потенцирам, дека игра веќе после по завршување на оваа емисија во 20 часот и 45 минути. И ти убаво си ги зема оние парови што можеш, што ти се полесни, Лион, Барселона, Шалке, па... А на тебе потешките? На тебе потешките? Реал Мадрид Жирона. Да, одиме со вториот. По време, ајде со вториот. Ето. Реал Мадрид Жирона. 2+1 по време. Ајде, заради тоа што Реал Мадрид е говорен, или мој клуб. Жирона е доле, мојда Жирона се влеше некако да се спаси. И мислам дека ќе биде тврдо. Може да се случи да биде 2+. Ајде, заради поголем коефициент. Да. Наполи Торино, 3+, дават едните и другите, добри се Торино, знае и да прими. Знае и да прими. Наполи втор, се бори за... Не се бори, ја мислам. Се бори за да остане Лига шампиони. Лига шампиони, Бетис Алавес. Е, ова е тврда утакмица. Да, Бетис Алавес е тврда. Двете екипи се тука, она прва горна, први 10 екипи во Ла Лига. И Монако Нант 3+. 3+, Монако се спасува? Тешко се спасува, се спасува ако им даеме јаже. Се спасува Монако некако и мора да тргне на сеир ништо заради тоа головите
ги пушти го па сега. Да, мора да игра. Ајде ве нека се јави, нека па нека ти повеќе му дадеме и ваучер. Ќе му дадеме ваучер еве на кој не му се допадна тоа вие типови. Режи, нека останат било кои табели, оставите ги табелите на типовите. Оставите ги вака една минутка две. Нека ги гледа гледачите, нека се јави некој, ќе добие ваучер. Да. Може преострат беше темата со стадионот у Прилеп, па порезервирани се некако перо, можда за разлика. Знам дека понеделник веќе навикнаа дека е отворено студио, отворено за спортот и емисија за дебата, меѓутоа ги повикуваме во секоја емисија кај нас да се јават и да говорат, па еве и за оваа тема за спортско обложување. Па зашто да не? 100 денари кој ти дава, еве било кој да се јави, не е битно дали ќе погоди или нема да погоди, само нека се јави и добива ваучер. Да, се надевам дека ќе има некој гледач, дека ќе Спорт Лајф обложувалниците, частат... Оп, еве одма. Само нека се јави, има и презиме, нека каже што мисли, што ќе типува, како ќе типува и добива ваучер. И зош, да, нека образложи зашто го мисли тој тип. Иначе, зар беше подобро да ти велиш дека сме биле остали со типот, со ова за... со темата? Имаме ли гледаш линија? Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Се јавувам во врска со типовите, ако може да типуваме. Може да, повелете. А вака, мислам дека Наполи, Торино, Кецу, Тим 1. Добро. Бетис Алавес, мислам дека ќе биде Кеци 3+. Добро. Монако со Нант, а мислам дека ќе биде 2-3 гола. Добро. Так. Одлично. Добро. Само име вашето име и презиме? Мартин Димовски. Мартин Димовски, Мартин од понеделник, значи понеделник до петок, односно од вторник до петок дојде во телевизија, имаш ваучер од 100 денари. Во ред, фала ви многу, боа вечер. Фала исти на вас. Ајде, кладелничари, да ја видам. Да. Режија, оставиш? Така. Може да ги менуваме малце. Ние не сме интересни, ние ќе се слушаме, ќе разговараме, нека гледаат гледачите, нека се размислуваат, нека се јават. Да. Интересни типови, ете и гледачот, интересни па интересни типови. Тоа само што не се согласува со нас, Монако и кој 2-3 гола и така. Па добро, може точно 3 ќе паднат, па и 20 ќе бидеме добитни. Да, да, да. Све може да се случи. Знаеш како пред фудбалот едно време, кога седев порано малце, по малку ми беше поинтересно обложување, постарија вика, аве топка округла работа, фудбалот, дјаволски игра, вика, старите, кој нема да фата, знаеш, така коментира, што нема да чуеш. Најинтересните работи и најинтересните шеги може ќе се чујат на такво место. Па така е. Немаме толку очигледно, не сте заинтересирани за типување. Мартин си доби ваучер. Мартин си доби ваучер. Како да, ако се јави некој меѓу време, само нека се јави, ќе добие ваучер. Нека кне телефон, нека рече добро вечер, се викам така и така има ваучер од нас. А меѓу време, имаме ли... Додиме ние со прилогот? Прилогот. Да, можеме у меѓувреме да го пуштиме прилог. Да, у меѓувреме може ќе се јави уште некој за ваучер, па предлагам прилогот занимливости да го погледнеме, кој е краток и интересен. Малку занимливости, па оди е потоа во историјата како единствениот клуб кој му дал отказ на легендарниот сер Алекс Фергусон. Официјалната верзија за причините за отпуштањето е дека Фергусон прекршил многу клаузули од договорот, а меѓу другото и дека им давал пари на фудбалерите. Фергусон го тужил клубот поради тоа, а клубот му возвратил со контратужба, наведувајќи во неа дека со незрело однесување, со денови ја малтретирал секретарката на клубот, па дури во една прилика и ја опцу. Тогашниот председател на клубот, Вил Тод, јавно изјавил дека Фергусон нема талент за тренер и дека од него никогаш ништо нема да биде. Човекот погодил, нема што. Мастиката која легендарниот сер Алекс Фергусон ја џвакал на својата последна утакмица како тренер, на една интернет аукција е продадена за неверојатни 450.000 евра. Во 1969 година во Нигерија беснееше граѓанска војна помеѓу бунтовниците и силите на владата. Оваа војна е прекината 2 дена поради гостувањето на Сантос и легендарниот Пеле во Лагос,
каде се играла пријателска средба меѓу Сантос и репрезентацијата на Нигерија. И двете страни сакале да го видат Пеле. Еден од најславните клубови во Европа, Рапид од Виена, покрај многобројните титули кои ги има освоено во собствената земја, имава својата историја впишана во една титула како шампион на Германија. На 22 јуни 1941 година, баш на денот на нападот на Германија врз Советскиот сојуз, Рапид го совладал Шалке со 4:3, а Шалке беше шампион на Германија и на тој начин покрај титулата освоена во Австрија ја додаде и титулата првак на Германија. Легендарниот Хаким Олајџувон, еден од најдобрите кошаркари во НБА лигата на сите времиња, по освојувањето на титулата со Хјустон, го продала својот шампионски прстен, бидејќи верата не му дозволувала да носи злато. Следната сезона, кога Хјустон повторно го освои НБА шампионатот, лигата му излезе во пресред и на место златен му направила прстен направен од платина. Во квалификациите за светското првенство 2000 година, Македонија во Белград играше против тогашната Југославија. Селекторот на Југославија, Војадин Бошков, го видел Дарко Панчев, кој дошол да се поздрави со југословенските фудбалери и прашал кој го повикал Панчево репрезентација. Му одговориле дека не е во југословенскиот, туку во македонскиот табор, па се загрежил и почнал да прави нова тактика за игра. Му олеснило кога му објаснили дека не е играч, туку дека е во официјалната делегација на Македонија. Е, се надевам дека беше интересно, кратко, меѓутоа интересно и може би и дознахте некои нови податоци. За тоа. Како да се враќаме? Режија, те лопите, ние одиме со разговор. Со разговор со паровите, да. За двојките? Да. Ајде, кладилничари, обложувачи, да видиме какви сте и што сте. Што би рекле старите, од каков материјал сте правени? Да, а јас, ете, кога споменав оние муавети во кладилница, ќе чуеш, имаше еден господин, викаше, сега кој ќе уплатеше ливчиња повеќе, викаше, сега ќе видите од кое дрво кутлјача се пре. Така, така викаше. Има една друга работа, само да не заборавам. Поздрав до обожувалниците Sport Life, тие ги доделуваат ваучерите. Така. Е, двојките, било кој, еден, макар еден само, кажете го и одиме со ваучер, добивате. Да. Сите оние, но најинтересно е што ниеден што е во обложување не губи. Да. Сите да. Викаат или сум на своје или сум ќар. А сите губиме ствари. А многу добиваат луѓе. Значи јас знам луѓе што добиваат, многу добиваат. Така, така, така. Ама си знаат. Така. Во и ова е наука. Да, апсолутно. Треба да се следи, треба да се гледа, треба значи треба и се слага. Дали имаме некој гледач? Немаме. Добро. Добро. Очекуваме да се јави некој. Значи, од вас бараме само да се јавите. Добро вечер, Лион Гингап, 1+, добивате ваучер. Толку. Да. Па, ако сакате, искритикувајте, не? Или да. Или оно што сакам да го кажам. Ќе се... ќе изиграш тие и си кажеш. Јас мојето го направив. Они нека трчат. Нека трчат. Сега сум треба да ги погодат моите резултати. Ето е најинтересната работа. Така е, така е, така е. На крајот, на крајшто ти го? Ги слушам телефоните цело време, сега од која почна, перо некако на крај увек се засилуваат на емисијата. Па, добро, ево имаме гледач на ние. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Па, прво да ви ја поздравам вашата емисија. Фала. Следам спорт, пратам спорт и ве следам. Добро. Па, се јавувам и за... типу за да повели. Прогнозирам. Повели. Па вака, Реал Мадрид Жирона би играла 4+. Супер. Пиши. Да, добро. Наполи Торино од 1-3 гола прво полувреме. Добро. Бетис Алавес исто од 1-3 гола прво полувреме. Добро. И Монако исто би играла од 1-3 гола прво полувреме. Добро, а вашето име е? Александра. Александра. Александра ве очекува ваучер. Следната недела до петок дојдете во телевизија да си го подигнете до 15 часот да не заборавам. Добро. Супер. Благодарам многу. Ви благодарам. Се многу интересна игра од 1-3 прво полувреме. Прво и 4+. Знаеш како ми се допаѓа сега? Да. Да, да, интересно. Сега ме ставиво, мислам дали јас да те стави на мисла викендов, да. Успартниот Спорт Лайф. Успартниот Спорт Лайф може да застанам таму и да...
1 до 3 гола. Се надевам дека до крај на емисијата имаме уште некои 5 минути и ќе се јави уште некој дека ќе си добие ваучер. Паровите вртат, ова се нашите предлози. Дајте и вие некој предлог слободно и дајте некој идеја ако мислите околу типувањето дека треба нешто да промениме во емисијата. Јас би сакал да се јави некој да ме каже, слушајте ме, вие водители, поима немате да типување. Се типува вака и вака. Може. Може? Да, може. Јас се согласувам на секаква критика, па дури и за емисијата, дури и за тоа што изнесуваме вистина, можда на некој сме здостадиле. Меѓутоа, она што е најдобро, мислам дека добро поднесуваме критика, исто како што поднесуваме и пофол. Јас би сакал, значи, нема да ми замениш ни ти, ни гледачите. Така. Сега ми дојде една идеја вака. Добро. Во глава. Емисијата е во живо и трпи вакви работи. Би сакал да се јави некој гледач и да предложи прилог. Каков прилог би можел да... Што би ги интересирало? Да, нешто интересно што би можеле ние во емисијава да го додадеме веќе од следниот пат. Па затоа велиме дека може да ни пишат било што, ако не начекаат во емисија, на нашата фан страна, нели? За секаква соработка сме отворени, за се што е поврзано за спортот, за секакви и проблеми, и вистина, и така натаму. И почнаа телефоните као пообичај на крај. Да. Сакам во следната, например, да каже, сакам во следната емисија да има прилог за тој и тој фудбалски клуб. Точно. Ќе се потрудиме да го има. Ќе направиме убав прилог, апсолутно. Еве, имаме гледач на линија, поверете. Али, еве го гледачето. Вие сте играли ли спортска некојаш у живот? Дали сме играли спортска? Да. Па играмо, не бих добиваме. Овде кај много дарежливи денеска сте, чвенсте на тројка. Ја не би ги ставил така. Добра. Да, овие првие французиве. Една дебела нула би ставил. Ми се допаѓа. Да, супер, фала на критиките. Не, мора да ви критикуе човек, но стоп си се фалите ви. Барселона, па така е што. Но стоп се фалиме, нема медаља, нема кој да ни даје медаља. Јас ви кажав... Ја ќе ви дам, зашто да ги домашам, ја ќе ви дам. Јас ви рекав, јас играм, а не добио. Па добро, тоа е ваше играње. Барселона, пошто изненади, е уште едно изненадување, ја би го ставил. Ајде. Да, нула. Добро. Така. Добро, вашето име? Борче. Борче, од вторник до петок во телевизија ве очекува ваучер за стадионери. Добро. Фала на критиките. Секој е добро. Ајде, чао. Убав муабет, во секој случај. Благодарам што се јавивте. Режија, имаме ли гледач или имаме време? Имаме време уште. 2-3 минути. Ајде, уште еден може ќе се јави. Уште 2 минути. Во ред. Уште 2 минути. Супер. Може да таман уште еден ќе се јави. Ете, си дојде. Си побаравме критика, си дојде. Си добивме критика. Нормално. Тоа е природна работа. Како што секаква промена на било што... Точно. Проблемот е... Убавината е во тоа што критиката ја сваќаме како позитивна. Како позитивна, за да биде подобри. Да, ми се свиеше моментот, стиграли ли вие спортска. А, супер беше тоа. Играле, има прашањето, дали сме добивали, мислам. Јас си кажам, јас добивам еднаш годишно по 500 денари. Толку, да, доста ми. Максимално толку. И јас сум тука некој. Можда за нијанси или јадарка некој ќе фатам, ама тука сме некаде одлично. Добро. Колка е часот? Би сакал уште еден да се јави, уште минута, две има, да, доколку се јави да си добија ваучер. Имаме велат од режија уште 3 минути. Уште 3 минути, одлично. Уште 3 минути, таман да се јават еден или двајца за да добијат ваучери. Да. Еве ги двојките, ве очекуваме. Не мора ни да прогнозирате, кажете ни само добро вечер, се викам така и така добивате ваучер. И оправдано е да ни кажете, као што не фаќаме спортска, да ни кажете дека немаме појма. Тоа е стварно добронамерна критика и ќе се потрудиме во иднина да бидеме поуспешни. Имаме ли гледач? Аха, добро. Некој не сака да се јави, значи некој неозбилен. Добро. Во ред. Добро. Ќе почекаме уште една минута, ако не ќе одејаме емисијата. Добре, мислам дека ово... Да. Ние муабет може да си правиме, чекаме го. Мислам дека... Важно е ги типовите, еве ги телефоните, вие сте од таа страна. Да. Убава критика на место беше, нема збор тука, добра, перо. Ета повеќе, и... како шала, мислам, убава муабет. Тоа ми се допаѓа. Еден непосреден разговор со публиката,
интеракција, баш е тоа интерактивно. Па публиката, гледачите да се тие што ја прават емисијата. Да, си жив и здрав, точно. Се сложува. Било која емисија да е, ако не се гледачите. Да. Джабе правиме, джабе некој не слуша. Имаме гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Добро вечер и убава вечер. Фала истина. Лови на вас. Е, па еден, на кој дозиме сега? На овие што ги гледам на табелата или на другите? Еве ова што е пред нас. Еве ова. Ајде, Реал Мадрид. Добро. По... 3 плюс. Про. Добро. Наполи Торино. 4 плюс. Добро. Бетис Алавес. 5 плюс. Не, Кец. Не, не. Кец. Бетис Кец? Бетис Кец, да. Добро. И? И Монако Нант. 3 плюс може. 3 плюс може. Одлично. Добар ти сложим. Вие, ово е последниот. Да. А вашето име? Ристо. Ристо, добро. Ристо, поверете, вторник до петок, до 15 часа на телевизија си подигнете ваучер, или ако не можете, вие пратите нека. Добро, благодарам. Да, благодарам и на вас. Ете, поинтересно е вака која да типуите на тело, гледачите интерактивно поеќе ги привлече веројатно да се јавуваат, што е одлично. Да. Имаме уште еден гледач. Добро вечер. Добро вечер. Вечер. Последен гледач за вечер, мора да прекинам. Покасно се вклучи во емисија, не знам зашто се работи, што е темата, проблемот, што е што се ова е малку пошарена емисија, во понеделник имаме тема, значи спорт може да се јавите, а сега ова е малку пошарена емисија со повеќе прилози, меѓу другото имате типување. Вие се јавите, секако ќе добиете ваучер, меѓу тоа би сакале да споделите некој тип. Споделите некој тип со нас. Не сум за ваучер, ама не сум ни многу не сум да типувам. Ода што ќе типувам, тоа е све што да кажам, фудбалот се изгуби, нема џабе све тоа. Так. Нема жар, нема ништо фудбал што беше, ова е све што да кажам. Така. Во понеделник се вика турците, баш и бузлук. Да. Во понеделник. И кај нас, и во Европа, и во светот. Значи вака, во понеделник во 18:30. Не е она што беше на времето што се играше, стварно што се играше фудбал, и тој може да имало место и такмици преми, али ова сега е, што ќе ти буваш? Ве очекуваме да се видиме во понеделник во 18:30. Кога клубовите имаат нивни кладилници, што понатака бе? Точно. Тоа се растура сега дека тие играат, газата на клубот, има и во Македонија може има кладилни, за тој да играт, има негов аджутант, ќе упаде таму на кој, ќе или во друг град, во друга држава, ќе изгуби ваму такмица, за да ќе добие тоа многу голема сума пари на што се клади во кладилниците. Така. Јас си благодарам. Значи, Режија, ќе мора да го прекинеме гледачот во понеделник, во 18:30, емисијата е за вас, отворена е за спортот, слободно јавувајте се. Значи, исто пон погодок од 18:30, ми го одрежувам, ја имам уште еден гледач. Ало, Петар, добро вечер. Добро вечер. Се ова Сузана, гледачка ваша, на вашата телевизија. Ја сакам ваучер да добијам. И веќе добијам. Имате. Благодарам. Да. Добивате ваучерот, вторник дојдете во телевизија Сонце да си го подигнете. Фала, чао. Молам. Ви благодарам. Ете. Што се јавите, ете тука ќе ја завршиме емисијата, Игор, одјавија моните. Да. А се надевам дека го задржавме вашето внимание. Сите пуфалби и критики отворено на нашата фан страна полн погодок. Следна средба во понеделник, повторно полн погодок со темата отворено за спортот, наменета токму за вас, почитувани гледачи, да дебатираме за секакви теми. Се гледаме после викендот. Довидувани и од мене. Пријатно.